27-годишник од Виничко Јакимово лишен од слобода оти при притрез во неговото возило без регистерски ознаки, биле пронајдени дрога и оружје. На 2 ноември во 10 часот и 55 минути на Јакимовски пат во Виница полициски службеници од надворешната канцеларија за криминалистички работи Виница го лишиле од слобода ДГ, 27 години од село Јакимово Виничко. При претрес кај него и во неговото патничко возило Volkswagen Passat без регистерски ознаки, извршен со судска наредба, биле пронајдени од земени бела прашкаста материја, марихуана, дробилка и воздушна пушка. Подоцна, исто така со судска наредба, бил извршен и претрес во неговиот дом во село Јакимово, при што биле пронајдени од земени пиштол и предмети со остатоци од прашкаста материја. Лицето било задржано во полициска станица и по целосно документирање на случајот против него ќе биде поднесена соодветна пријава.